На самиот почеток при влезот во селото Свињишта, гордо не пречека споменикот на паднатите борци илинденци и они од Народно-ослободителната војна. И од тука, исто така гордо како и нив, го посматравме, подобро речено ја посматравме панорамата на селото Свињишта, стварајќи во себе визија дека не очекува богато село со богата култура и традиција на живење. Не смееше да избегне на некој начин погледот на екипата на телевизија Морис, па така случајно или намерно фрливме гледка малку лево од селото Свињишта према познатото охридско село Речица. Или може би доволно за да имате на некој начин обзир за неговата географска представителност. Како викаат, сите жители од Свињишта сте се толку познати, што за посебно представување нема ни потреба. Она што најповеќе сакавме да се случи, да го затекнеме селото Свињишта во вистинското светло на живење. Одејќи по таа линија, на прво место беше потрагата по Свињишкото средсело. Предпоставивме каде може и да биде, ако не е таму, каде што и завршува ова асфалтна лента, што наскоро ја добија жителите на Свињишта. Викаат, овде е лоцирана и селската продавница. Повлечени од овој податок, нешто подоцна, истата посебно ќе ним биде занимлива. Жителите на селото Свињишта всушност имаат асфалтен пат, имаат продавница, имаат и водовод. Жителот што го посматрате како цапе вода од еден селски бунар, како ни рече, тоа го прави од мерак, инаку чешмата му е по дворот. А и од друга страна, како рече магарчето, негово веќе навикнало да ја пие со години и бунарската вода, и како да му е повкусна и воопшто не ми е тешко да го напојам со бунарска вода студена, со вода за кој што знае секој жител од Свињишта. Освојничавиот дел, каде што всушност е сместено селото Свињишта, одвај успеа малку помеките зимско-пролетни денови да го растуре мразот. Ете дури и ние да прошетаме, не водејќи сметка за подлогата, која што може би и не беше возможно да се оди пред неколку денови. Селската архитектура беше централна тема за нашата камера. Може би и не е премногу потребно да се зборува на кој начин и како начин се ѕидани куќите во Свињишта. Доминира плитар поради скромноста на ова поднебје со камен. Не викаме дека го нема воопшто. На крајот од краиштата и темелите мора да бидат воздигнати од камен. А нама другиот дел, ако е добро со покривот заштитен, и да е плитар, еве пример како и на куќа постанува вечност.
Селото Свињиште всушност своевремено било многу големо село. Со преку 200 куќи и многу повеќе жители, денес е сведено на 60 објекти. Половично од нив се под катимер, а само во 30 чади огон. Вообичаена е логиката за констатирање на одредени податоци, што нешто подоцни ќе се потврдат. Сена се 60 жители во село Свињиште. Денес им стои на располагање времето, а да се борат и со зимските намети. И со пролетната убавина, која што етна нивна среќа не е ни далеко. Селската чешма со поилиштето за стока во овој случај повеќе доликува на сувенир или спомен за некогашниот живот на жителите од Свињиште. Гледката во едно дворно место во село Свињиште укажува дека овде претежно се живее од добиток и стока. Подобро речено, сточарството, благодарение на широките пашњици и ливади, им е појаката страна на Свињишта ни. Како ние забележавме, ораниците, подобро речено плодните ниви, не е овде појака страна. Не само што ги нема, туку по се изгледа и желбата за обработување на земја е скромна. Иако во неколку наврати некогашните гумна, каде што на средина висел стожар, сега се преорани и истите представуваат домашни градини. Таму каде што помалку ќе се произведе зеленчук и зарзават. Првовидениот жител во село Свињиште всушност беше пристара жена, жителка на ова село, која ни рече: ние сме овде за да им ги чуваме куќите на помладите. За нас доволен податок дека барем за време на викендот, за време на празник или во текот на летниот период, истото се дуплира по број на жители, односно каде и да се, сите се враќаат. Арно ама нивниот дом и понатаму, ако би сакале да представува топол дом, пожелно е во истиот да има човекова душа. Тоа го потврди и нашата соговорничка. И колку да е сточарството наклонето на Свињиште ни, дознавме дека само 7 до 8 семејства чуваат по неколку овци. Крупниот добиток е реткост, сем може би по некоја козичка. Затоа пак прасе држи секој семејство. Збор кој што може би ќе не асоциира и на името од ова село. Покрај старите објекти кои што своевремено морале да се обновуваат, зашто плитарот е материјал кој што се распаѓа од невреме и на забун на времето, во Свињиште забележавме и неколку нови објекти од цврст материјал, како и самите знаеја да ни кажат. Од вечен материјал кој што, ете, вечно ќе ги носи и нивните спомени и нивниот начин на живење. Како работите стојат, по се изгледа сите објекти, односно куќи во Свињиште, се толку блиску изградени,
што е очигледна поштедата на обработливото земјиште, но тоа важело само некогаш. Тогаш, кога овде и неколку воденици одвој успевале да го соневат произведеното жито. Денес воденица во свињишта не постои, нема ни жито. Одвој понекогаш дури успеваат да бидат активирани свињишките валавници. Оние кои што обработуваат и го профинуваат платното произведено на обичен разбој, наречено шајак или можеби емболија. Малку е потребно да ви се зборува за спомените кои што ете и ден денес покажуваат кои се всушност свињиштани. За нас овде испадна позанимлив податокот начинот на заштита на еден објект, кога столбот, носечкиот столб на пред малку видениот објект е всушност завиткан во железо, подолго да трае. Но не толку долго како и оваа зграда што е пред вашите очи. Големата гимназија, наречена свињишка, каде што некогаш дури и преку 300 ученици оваа долина и овој простор го исполнувале со детски жагор. Денес истиот објект ја назначува тагата и пустошот на ова село, карактеристика без малку за секој македонско село. Овде на импровизираното фудбалско игралиште од поодамна не нагазила детска нога. Лезниот двор е обраснат во коров и трње. Почесните училишни скали се на распаѓање, иако барем за тие времена е вложен материјал наречен траен за свињиштани, но сепак со ограничен век на живење. Ако нешто не се користи и да е од челик пропаѓа. Овде далеку бевме и од детските спомени, кои што далеку подсвесно се надевавме дека ќе ги сретнеме макар во облик на мурал или надпис под зидовите. Сето тоа укажува на некогашна скромност на некогашните ученици, али и на невидена дрскост на денешницата, кога од оваа зграда се ваѓани и врати и прозори, па ете дури и камен за да си подзида некој или темел, или можеби потпорен зид. Токму во оваа зграда се напојувале со писменост сите ученици од Плач, Речица, Завој и Свињишта. Наместо да оди напред со одредена гордост, токму онака како што одат гордо описменетите свињиштани, таа тагува во самотија и за неколку години си очекува својата смрт, таму каде што можеби нема да и се знае ни темелот. Слична судбина ја следат и куќите со широки чардаци и работени во офитски стил, веднаш наспроти училиштето, кои барем за тоа време изигрувале привилеговани локации.
А сега, човек со страв треба да помине покрај истите, зашто е возможно да би се случи како се рушат пред сопствените очи. Овде имаше кај нас 3 водењци. Кога тие пред 35 години 40, тие кога ние и работевме нивјето и житото немаше да го мелиме, си уносеме во водењците. Плюс водењците мелеа, ќе се го несиш денеска и ќе си го зеш утре, ќе не може да пристигнеш, зашто там вода на камен беше, ќе си не може да пристигнеш, ќе си го зеш утре, ќе дојш, ќе ти го somелеа, ќе си го зеш. Плюс тоа, имаме 3-4 валяјци. Тие валяјците понапред, тие панталоните, клашните ши носеа жените, панталоните ши носеа мажите и кусалината, таму се валя. Во тие валяјците. Ќе му однесеше траба таму, ќе ја сваляше, па седне та трабата, ќе земеше, имаше терзи, тие терзите ќе дојдеа дома, ќе се скрштеа овде, на земја. Одгавна печвишие. Ќе се скрштеа тие терзите, 2 дена, 3, да ни сошијат панталони, да носиме панталони и да излезиме на среќево со гунчина и со панталони. Ама сигурно државата што се развија, пак границите што се развија, тоа ние го забораваме денеска. А тоа значи дека нема ни смисла да ги бараме и другите вредности од оваа, например носијата. Немојме да ја бараме ние верната носија, ама младежот нас таа носија може да ја потреби за еден ден, како што саќе овој младежот, еден ден саќе да речиме, али како на поклади, али како на други пат, имат во Владив, имам приметено, али на некои митинци, тоа старото одело, по него кај што се нашло некаде, која мајка била развиена, Кој го дочувал? Која мајка била развиена, која имала клапче, која го дочувала, таа може тоа дело да го докажи денеска, да го докажи на внучината и на ќерките. Свињиштами кои што се постојано присутни во ова село, малку и го наступуваат обод на рушење. Почесто поради зафатеност, како што е и овој човек, нешто подоцна за нас и нашиот домаќин, станува збор за господин Блажевски Блаже, кој што на некој начин представува и прв човек во селото Свињишта, популарно наречен кмет. Неговата сконцентрисаност во селските работи, поthранување на добитокот, кој што кога тогаш ќе му возврати со млеко, млечни производи, месо и волна, почесто заборава за непосредната средина и изразува задоволство што ова село има пат, има вода, струја и само еден единствен телефон. Како и да е на свој начин, Свињиштани се среќни. Често посетени од своите кои што се понекој далеку во свет, а во добар дел, ете тука, за дридот, во градот наречен Охрид. Каква е живеачката во село Свињиште? Во Свињишта, живеачката е во Свињишта
сега вистина за овој момент патов што ни го донесо, и локалов што ни го донесо, и струјава што ни го донесо, и вода што ни донесо, за овие моменти, ако беа за пред 30 години, овде ќе имаше 200 куќи во село наше. 200 куќи. Пак благодарение на општината, одавде отаде, патот, пак ќе речем, ни го направи, вода ни донесе, струјата понапред ни ја донесо, локалот ни иде за свиништа, можам да речем, ни е добро. Денеска иде 5 пати локалот во свиништа. 5 пати иде во свиништа локалот. Затоа е многу добро. Сега младежот, и за да го задржиме овде, нема сметка да седи во свиништа младеж. Младежот треба да се барат телевизии едно друго и да се барат работа во свиништа, такви работи, бидејќи понапред да се развиело, тоа да се развиело понапред, како Прентомас, имаше некоја фабрика, едно друго, многу појќе од младежот наш ќе застанеше овде. Ама због работата, због одењето, го немам не тоа и локалот, го немам не патот, и зато луѓето, младежот, се видел ти не може на ова да се набед, па зато младежот ојде долу, ама пак денеска можам да речам 60 куќи брод овде кај на во свиништа, а на Светион, на Водици, 7 куќи имаме светионски, секој компанија си има куќа и многу куќи се поправја сега за овие години од градот се повратија назад луѓето. За во неделя, во сабота, овде мора да има од 100 души 200 да се крече низ селово. Ние забележавме на куќа број 130, што значи 130 куќа била по ред, а сега ги нема толку. Како изгледало селото Свиништа пред 30 на 40 години? Пред 30-40 години овде имаше осмолетка. Во осмолетката овде имаше 8-9 учители. Имаше туа директорот, туа спиеше туа. Директорот беше од Косел, жена му беше од Болно, туа спиеја, а туа учеа имаше 300 деца. Од плаќе за гимназија Шоние, за 8 идеја овде, од Речица идеја за 8 овде, од Завој идеја за 8 овде. Нашите овде над 300 деца беа, јас бе во одборот тога, над 300 деца беа во школото. Тога живеа луѓето пред 30 години, со стока живеа, со нивјето живеа, си работеа нивјето, стока, си појќе држеа си стока, си гноја, гнојот си го врлеа едно друго. Со житарица. Со житарица со тоа живеа. Вистина, слава беше житарицата, ама колку толку се капеа луѓето. Знаете што ме интересира, господине Блажевски, и дури сега се враќаме на почетокот од разговорот. Зошто селото Свиништа е наречено Свиништа? Свиништа, селово наше, колку што кажа стариве, било таму долу оданде, преку река како оданде. Сега, таму е Присојница. Отаде, овде имало некои врби, имало некои млаки, свините отаде и бегале овде во млаките, се наквали тогај, ко бегале свините овде во млаките овде и го крстиле Свиништа. А селово наше, како што кажува старите, имат од Смилјо населени, имат од Ливорека, имат од Кривени, а имат и од Пенца. А сега некои стари имат и одугде што биле, а како покојни, да речеме, викаме едно место од Цветко Ливадиште, тој Никола Карев, како што постова тоа место, татко му ќе да се викал Цветан. Татко му се викал Цветан, тој се грижел со некој власи од Крушово. Имал стока. Ама една година го притегнале турците, тој летно време со тие власите од Крушово иде овде. Ама зимното време бего таму. Кога го притегнале турците, и станал тој другата година си изел фамилијата и осов се насели во Крушово. Ево Крушово сега тие се прекарват Каревци а од нив потекло Никола Карев. Екипата на телевизија Морис всушност не успеа да го посети селскиот храм, селската црква Свети Никола во село Свиништа.
И затоа се послуживме со снимците на Благоја, кога истиот на 3.6. минатата година го проследи обичајот носење на покрстите. Само што ете, денес свињиште, односно свињишта не беше зелено, како што било тогаш. Предноста е очигледна, арно ама и на наша страна, зашто свињишта го сликавме во затечена состојба. На крајот од краиштата уште еден вреден подоток, што можеби е вреден за историја. Токму од ова село потекнува Никола Карев. Сличен подоток, кога во селото Ливоиште откривме дека Свети Наум, всушност, првиот духовен дом го изградил во тоа село. Богатството на духовниот и традиционалниот живот во свињишта дозволи истото да поседува дури 7 сали или трпезарии, за да ги прими сите дојдени, кои што ете во случај на празник и за време на викендите ги исполнуваат селските улици. Со малку повеќе простор во нашата емисија, свињишта ни ќе каже многу повеќе. Ние само забележавме дека случајно се пожалија на слабото селско осветлување, што може би во облик на апел и заборавија да го кажат. Затоа пак осветлувањето воопшто не пречеше во текот на приквечерието да се соберат во селската продавница, да разговараат за новости кои што, како тие викаат, допираат преку единствениот црвен телефон инсталиран во спомнатата продавница, да разменат искуства, да се видат и да друштвуваат како едно семејство, зашто свињишта од едно преголемо село се сведе само на неколку жители. Тоа всушност ги одржува и до ден денес заедништвото. Ќе бидеме во прилика да ги посматраме во спомнатата продавница за неколку моменти. Има мал број населање, али тие луѓе што се, јако е близу градот, сите се собрани во ова продавница. Пред тоа имало секогаш продавница и сега. Намирниците, основните намирници се чуваат прехранбени артикли, значи масло, шеќер, брашно, сточно, некои поситни работи, сокови, пива и така натаму. Луѓето, ова му е собиралиште, тука идат секоја вечер, си муабетиме, си правиме муабет, ке си гашиме нешто што недостасуваат, ќе ми соопштат тие, ќе порачуваме, ќе ни донесат и така натаму. Село, како што реков, е околу 30 до 40, 35 до 40 домаќинства. Претежно се стари, немощни луѓе. Имаме тука и врска, телефон имаме. Тој телефонот ни служи нарочито, ево, како што реков, постара, ќе има некој човек, ќе се разбуди, или веселба, или остола, ќе побараат, нивните ќе ги побараат старите, како се ќе им соопштиме, ќе им кажеме, ќе се договарат и така натаму. Значи, селово, поред тоа што е, што реков, е мало, значи, луѓе немат подмладок, али ипак по некој сега од овие пензионери прави да си поправуваат по некои домаќинства, ја обновуваат куќарите, куќарчината, некој прати нови поможности, дали, а некои реновираат и така да можат да поминат. За нас пензионерите одека да ви кажат не тоа. При принципот на одмарање човек ќе дојде и до информација, и до сознание,
Арно понекогаш и до добар муабет, смеја, анекдота, па дури и песна. Ние случайно дознавме дека вие сте добар мајстор и за гајда, па понекогаш ја надувате. Кога последен пат се случи надувувањето на гајда во вашите раци? Не кажам право, ево тука пред моите сограѓани и селани, тие сите ме познават, постарите луѓе, овие помладите се млади. Како млад, овие помладите што се тука, јас многу во свирам, не да се фалам, него, гајда бе многу познат, причуем, дури до овите села кои ќе свиревме ние тука на тој круга, да речеме, кај што се играше, ќе дојдеа постари луѓе, ќе му беше кеф, волја кај што свирам јас, и ќе ми побараа, разбереш, да му подарам там да посвирам. А сега толку време, да ви кажа право, како млад, толку чилев. После како времето изминуваше, како миграцијата идеше, се ојдавме во Охрид по завршувањето на војската, ние заминавме во град и то мало исчезна од раците каде. Иначе пак би умом бива да би имал тако, да речеме, средства близа сега. Имаше кога го пуштаме бабот тука, ми се чинит, одмам ми е подметна тој Лазар, така. Гајдата јако толку не знаем, али имаше и Карамешин суди, имаше од одгола, имаше представници доста поспера. Па ми рекла, бе, ти си знал да свириш и така. Доста нив влегува со стапчина, простете, просто да звука. Вака на коледа луѓе работат, овде има 10 стапови. Сакам да ве прашам, зашто ви овој стап? Има ли кучина овде па се браните од него? Има, мраз. Силуваш, ние се во години сме, ако не сме напесни оделе, ние со 4 нозе, сега со 3 нозе. Сега со 3 нозе, чуем, зато се кратиме. Ве молам изванично да ја прогласим третата нога на жителите на ова село. Колку добро. Само ние видите, ја замислите третата нога, барем кај мажите, но нема, не пречи. Кажете ми, често ја посетувате ова продавница? Зошто баш навечер? Зашто не дојдете на Сабајлево, 5-6 или... Кој како имаме работа, извинувај, кој има работа, така ќе речеме, ќе немам сол, ќе немам нешто каве, вамо, тамо, шеќер, тоа ќе дојдам, ќе земам. Наш е човекот, близу, ние отвараме, гледаме, тога ќе дојдеме. Секој пат ние да идеме, ондека ше ќе правиме вака да седи. Некој надолу, некој нагоре, некој со овци, некој со крава, некој со којно, некој со магарето, така сме ние застанати овде.